Главните градови на Македонија и Албанија се збратимија. Градоначалниците на Скопје и Тирана, Коце Трајановски и Ереон Велиај потпишаа спогодба за соработка со желба и понатаму да се развиваат и збогатат постојните врски меѓу двата града. Скопје и Тирана со години имаат блиска соработка, а со нивното збратимување се отвара уште поголема можност за размена на искуства поврзани со европската интеграција, особено за решавање на сообраќајните проблеми, социјалната заштита, урбанистичките прашања и за развој на образованието. Градоначалникот Трајановски истакна дека во Македонија има голем број на граѓани од албанска националност кои треба да бидат мост за соработка меѓу двата града. Ова збратимување многу ни значи од неколку аспекти. Ние сме две соседни држави кои што имаат многу добра соработка и на државно и на локално ниво. Исто така во Македонија има голем процент на албанско малцинство. И во градот Скопје ова ќе биде голем импулс и почеток на нашата соработка, ќе значи исто така повеќе работа и побрзо приближување кон Европската унија. Градоначалникот Ереон Велиај на средба со делегацијата на град Скопје во Тирана изрази задоволство од збратимувањето на двата града. Тој истакна дека импресиониран од Скопје и му честита на градоначалникот Трајановски за успешната работа во справување со поплавите и земјотресите. Еден добар е многу добар пример за тоа што соработката е можна и Скопје е навистина еден многу успешен пример во оваа област. Соработката со голем број градови од странство пред се се должи на фактот што по катастрофалниот земјотрес од 1963 година Скопје стана град на меѓународната солидарност. Тирана е 19-ти град со кој Скопје се збратимува. До сега нашиот главен град има воспоставено пријателски односи со над 50 на градови од светот. За Канал 5 од Тирана, Михаела Димовска.